Единствен начин да преживеш во ова пијано општество е секоја вечер да се пијаниш. Пијанството ти е како инкубатор за раѓање на позитивна енергија. Не е секогаш така. Брате, го фатам. Шо ќе на сите фатам овој селом ќе направам ти искршам. И шо треба? Да, всеки искршиш кој ќе си пијан, а другиот ден, абе брат, извини, сношти пијан ќорбе. Извини, нема се повтори поѓе. Постојат различни состојби на пијаност. Светнат, тоа е после неколку пијачи. Сите останати подгрупи се за тешко пијанство. Сам си избираш кој термин ќе го користиш. Ќор, здробен, патос, земја, камен, летва, ферфеле, ѓон, магаре. Пијаниците нема шанса себе си да се наричат пијаници. Тие самите себе си се нарекуваат љубители на алкохолот. Кој ќе кажи пијан нешто, тоа е на ниво на македонска мудрост. Алкохоличар е секој што сака да пие алкохол. Количината не е важна. Првото пијанство. Имаш чувство како да ги бркаш нозете. И кој ќе стигнеш дома, по секоја цена сакаш да му докажеш на твоите дека не си пијан. Са никој не те прашва, тој инсистира на збора. Абе не сум пијан, мамо, не сум пијан. Не сум пијан, вија. Мамо. Абе, мамо, вија. Не знам која е потребата да докажеш дека не си пијан. И одма мајка ти. Леле, целе стан, ба шо направивме пијаница в куќи. Одма, прај споредба. Знаев дека на дедо ти ќе се истераш. Бе, на 12 години ќор пијан дома, бе, да не се влечка. Ти една си си спијан, човече пијаница. Татко ти секој ден лока. Како е, бе, целе, шо прај со ракијата? Ами, подпивнува помалку. Тој секој ден ќор пијан. Подпивнува, ти еднаш си спијанил пијаница. Ако е татко ти пијаница, тогаш имаш сериозна конкуренција. Ти во 9 се разбудваш, гледаш татко ти. Ајде, добро утро, Марија, шо преш? Шо се дешава во 9 садот тој? Ко ќе си средношколец, многу сакаш да се докажваш дека многу пиеш. Сношти ќори се направи. Едно пиво зедовме, 7 души бевме собрани. Едно пиво? Едно пиво, ама од кило и пол. И после по 15 години ќе го видиш исто до дете, пијаница. Сношти, зедовме една гајба, двајца бевме. Гајба. Гајба, ама, после уш една. Ти може да се донесиш во различни емотивни состојби. Аме, ја штрчај за вас. Каме, брат, мислеја да дојди. Ше за вас напре, за ме. Може да стигнеш до голем наплив на среќа. Што пија кафаната, бе, ало? Препоштувам сите, брат, те сака, брат. Поштувам сите од еден до последен. Мела вама те гушка. И после се гушка со пола кафана. Сите ги сака во тој момент. Во секоја пијана состојба дури има и одредени пози. Поза, медитација. Обид да се одржи на нозе. Мислителот. Водка. Пионерче. Сом. Поза, обид да се врати во живите. Рат, не ми иди крат. Поза си мисли дека е со женска. Може да се донесиш до страшни работи, пример, да заспиеш на радијатор. Со три резанки да се разбудиш овде. Да заспиеш непокриен. Да се разбудиш фатен во кичмата. Многу битна група на пијаници се жените. И тие се непредвидливи. Кај нив, например, не знаеш што те очекува. Мојата песна е... Абе, која е твојата песна, мори дома ти е песната твоја да биди? Ти не бира чо песна? Сите песни нивни си. Дотерана, цела, облечена, напукана, докај шо оди. Сите ја сакат. И ќе видиш под васати... Јас и ќе го сакам. Го пуштам пораки. Го видам сега што иде. И други оден мајка и... Сања, смрди корни во куќата. На шо ли че ова стоко една стокоса? Дали вака деца ќе раѓаш? Смрди корни, кај беше сношти гове до едно? Дали ова чупе 25 годишно го прави? Станвај одма. Мама, бевме сношти на жаре бербер. На жаре бербер? Па така кажи бе, мило. Чиме на жаре бербер, добро. Оти немаш него трезен да го слушаш, мамичка. Има пијаници со ритуали. Сакам вино барикирано од 1956 година. Сакам келнерот да ми стои од десна страна кој ќе го послужува виното. Сакам овчко сирење од малешевијата тука да ми биде послужено, па срничко месо сакам. И ќе фати то виното, ќе го лигај едно-два сати, ќе гмечи од то сирењето зрно по зрно. Ти доздогаш три пати си испијанил, три пати си се отрезнал, тој уште со виното. А ова вино, кога ќе го допиеш, чувствуваш длабок финиш на вишња. Има исто така изразен чоколаден вкус. Бегај, море, кој чоколаден вкус, чоколаден вкус. Ако пиеш, пи. Вакво вино, онакво вино. Мишта му, бе. На пијаница му си зреметва тотално говорот. Е, кај си, брат? Шо преш, бе? Е, ај, жив.
Ce mă, și... Ia-ți, brat, te le-am bine, nu, cai si mă, răciuic, și-o prești. Ce mă, nu, mă? Uze, ca eu... Ne trebuie de mudaș do znaie de că e pian. O ti, ne de Bože, moja se navredi? O ti, dacă e, că sunt pian. A to de ca mai chide se coi de în piață cum și pchite rachie? Baske, idi, ba, mă, ai de vetu plă rachie o țabaile, baske? Taia tebe te disuli pamet, a se coi sa baile, do 12 sato, barem 30 minimat manato. Baske! Ела да видиш у ликер напред. Со кафе ликерот многу убав. Ликери, од мента, од кафе, топла ракија, торта со рум, поќе рум од колку торта. Кјори пијани се прат, ќе ти солат памет, демек, немој да пиеш, немој, леле младината испустена, леле кај замина младината. Можда толку да си спијаниш, шо кој ќе се разбудиш други оден, се прашваш, е, како се најдов овде, бе? Абе, ко ме преслече, бе? Шо е ова? И по неколку дена можеш да најдеш во мобилниот. Абе, брат, која е оваја, бе, Данана? Мислиш Ивана. Грешно имаш запишано. Карактеристики на пијан човек. Кој ќе се разбудиш другиот ден. Температура, измешани парфеми со пот, здивот ти мириса на мачка на врната и најблиско од се личиш на... Ей, како се најдов овде, бе, брат? Јасен... Сум... Не, на оно мален. Шо сакам... Легнам на... Ам... Леле... Укураце... Пичко мадер... Кај ми е кешет го... Кај ми е... Ајде... Има пијаници, кратци. Сега одат в кафич. Брат, да бега ме, брат, ќе не... Да не фати обезмечање, ти имам земен од 4 чаши, брат. Дома два сервиси има направено чаши и на секое пијанење чаши пика. Како желка напре. Абе, не знам, ај... Чаши, бе? Ај, окей, кради нешто, не знам, појма неам. Бакар кради. Чаши кради, бе, брат. Господе! После 8 садот на вечер е најголемата болка. Мож да ги видиш кај шо излегват од продавници. Кај ош, бе, брат, шо преш? Е, брат, за малите купив нешто смоки, йогурт, ова, она. Такви работи за подкаснување, памперси. Уметниците не се пијаници. Тие се боеми. Систем. Мебе системо, пер. Мебе и никако не можам пер да просперирам. Од кој ќе си спијаниш, од кој ќе исповрати сите работи се, нормално, кој ќе ти помогне ако не е другар. Одма те носи в болница. Наместо да те однеси дома да си легниш, те носи в болница човече на инфузија. Пола болница ќе те оговара. Леле, види го дете тука за грефе. Леле, толкав сом оптегнат тука го донесо ја. Кај живе дете во? На Цар Самуил 42. Кого лажеш ти, кажи ми? Ја живеам на 43 број. Цар Самуил 43 живеам. Кого лажеш ти, ѓубре едно? Саше, детета, шо ти е бе, Саше? Шо пре, брат ти, злате? Имаш пиено нешто, Саше? Да ме праша некој дали имам нешто јадено, пиено, мескина киселини. Има начини на пијанење. Мажи, одат в кафана. И после некое време, кој ќе се ќоросат, кој ќе се испијанат, одат во некој локал и цело време прашват. Абе, брат, мирисни малку бе ова дуксерката да не ми мириса на кебапи. Извини, чупче, ова дуксерката малце на кебапи ми мириса в кафана, бе, мене е предходно. Чу се правдаш го ведо едно. Не оди. Шо бараш в кафана, ме море? Па не оди в кафана, дојди директно в локал. Жените обично се пијанат дома. Ќе се соберат неколку другарки, кифлиња, алкохол и после тоа в локал. Нели ти е срам? Нели ти е срам? Уу! Српска! Моја те писта! Ќе можеш да се запознаеме? Бе. Бојана? Бе. Бојана, шо пиеш од мене? Извини, Бојана. Ветувањето што го кажуваат сите пијаници. Брат, од утре не пијам поќе.